Почитувани, граѓаните од СДС очекуваат конечно да се заплати со работа и да започне да ги исполнува дадените ветувања. СДС вети изградба на 550 километри нов автопат и на 600 километри нови магистрални патишта. Животот на граѓаните нема да се подобри со празни ветувања и постојани лаги, туку со работа и со проекти. Неспособноста на СДС за реализација на проекти ја гледаме постојано, а последен доказ за тоа е и опструкцијата на изградбата на експресниот пат Прилеп-Градско, по истиот терк како што се опструира изградбата на автопатот Кичево-Охрид. Експресниот пат Прилеп-Градско, проект на владата на ВМРО-ДПМНЕ, е од огромно значење не само за Прилепчани, туку и за Кавадарчани, за жителите на Градско, на Росуман, но и на целиот Пелагониски регион, бидејќи со него ќе се обезбеди побрз и побезбеден проток на возила, ќе се овозможи поголема безбедност во сообраќајот и значително ќе се придонесе за побрз и посилен економски развој. Токму затоа СДС не смее по никоја цена да го опструира истиот. Развојот на државата и на општините не смее да биде заложник на неспособноста на СДС да менаџира со капитални проекти. СДС, наместо да глуми опозиција и ситно да поентира, да овозможи непречена реализација на проектите кои што ги започна ВМРО-ДПМНЕ, а кои што се во корист на граѓаните и во интерес на државата. Наместо со нови изговори, владата и да не се занимава и со распределба на директорски места и популистички проекти, туку да се зафати со вистинска работа, да отпочне со реализација на ветеното, конечно, бидејќи граѓаните од нив не очекуваат политизирање, туку реална работа и дела, како што имаше во времето кога државата ја владеше ВМРО-ДПМНЕ. Благодарам.